Благоја Филиповски, тренерот на наше такси, во пресрет на вториот квалификацијски меч од турнирот во Лигата на шампионите, значи наше такси ќе ги одмери силите со грчки ПАОК. Па, веќе како што знаете, првиот натпревар го загубивме 3-1 со Young Boys, значи втора шанса не се пружа со ПАОК, ќе сториме се, затоа што тој не така речени последен воз. Ако сакаме да пробаме барем како второ пласирани или можда ако ни се кажи прилика и прво пласирани, без разлика што изгубиме, значи ќе настојуваме на секој можен начин да го добијаме тој натпревар. Македонско-грчки дуел, можеби девојките ќе имаат и посебен мотив како ќе ги подготвите психолошки за овој дуел. Па, знаете, тука македонско-грчки стално имале конкуренција и е битен фактор, значи Грција е императив за нас. ПАОК е долги години шампион на Грција, така да во блага предност се искуство, но пак зборувам, ние се би сториле се само да не го загубиме тој натпревар. Веројатно не треба да се подлегнува на некакви провокации можеби од Грчка. Па да, гледам и низ хотелов има веќе такви провокации, но ние не наседнуваме на такво нешто, така да си го тараме по наше, да видиме како би излегло на крајот. Јас би бил презадоволен кога не би го изгубиле тој натпревар. Василис Враскилопилос, тренерот на грчкиот ПАОК, во пресрет на надпреварот со наше такси во сабота. Од грешките што ги направивме од првиот надпревар, значи со голеадор ќе извлечеме многу поуки и тие ќе ни бидат многу корисни за надпреварот што ќе го играме со наше такси. Ние сме фаворити, знаеме за тоа, меѓутоа сакаме да останеме смирени за тоа што го респектираме секој противник, па така и наше такси. Информациите говорат дека наше такси е навистина силен тим. Ги респектираме затоа што играат на домашен терен и затоа што ќе имаат поддршка од публиката. Ќе направиме се за да го победиме и вториот натпревар. Направивме добар резултат против Голеадор, победивме, меѓутоа тие се најслабиот тим во квалификацијската група. Натпреварот со наше такси ќе биде многу по тежок, меѓутоа сепак се убедени дека ќе стигнат до победа и на тој натпревар. ПАОК е дојден да ја заврши својата работа, да ја реализира целта, тоа е да се пласира во првото коло од Лигата на шампионите.